Веќе трет ден министерот за здравство Никола Тодоров избегнува да го покаже 2,5 милионски евра договорот вреден со ОКТА за набавка на мазут. Иако клиничкиот центар, како што тој тврди, се грее само на газ. Никола Тодоров вчера дури се обиде да ја префрли одговорноста на друга страна, кај заедничките служби, од каде што ја добил информацијата дека се работело наводно за сукцесивен договор за набавка на нафта. Никола Тодоров се правдаше дека не го знаел и милионскиот договор со фирмата на омилената уредничка на власта Талевска, па кога се разоткрија сите малверзации, тој беше принуден да најави негово раскинување. Затоа СДСМ инсистира министерот за здравство да го покаже договорот со ОКТА, што новаа компанија, блиска на раководството на ДПМН, и носи приход во вредност од 2 милиона и 600 илјади евра. Посебно што постојат повеќе збунувачки изјави од страна на министерот Тодоров во последно време. На 10 ноември 2013 година Никола Тодоров изјави дека клиниките во Скопје трошат 4000 тони мазут во годината. Пред 2 дена истиот Тодоров рече дека клинички во истата 2013 година потрошил само 1000 тони мазут. Во вчерашната изјава тој кажа дека во клинички центар дури останале резерви од влезениот мазут лани. Кога Никола Тодоров ја лажеше македонската јавност? Во ноември 2013 година или пред 2 дена? Македонската јавност многу добро знае кога и зошто се крија договори со ОКТА. Претходно за Никола Груевски. Што се крие сега преку Никола Тодоров? СДСМ го повикува министерот Тодоров да одговори на ова прашање и веднаш да го објави милионскиот договор со ОКТА. Во спротивно, ќе го потврди скандалозниот случај газ, мазут, ОКТА. Благодарам, доколку имате дополнителни прашања, поверите. Илија Димовски ќе заработи тужба за изнесување на невистините податоци. Освен што се повторуваат, ДПМН не каже апсолутно ништо ново, па еве и ние денеска ќе повториме. Државната комисија по жалби за јавни набавки при владата на ДПМН го потврди изборот за најповолен понудувач на тендерот. Комисијата во владата на ДПМН потврди дека во тендерската постапка се е чисто. Второ, јас само иницијативно се повлеков од фирмата и за тоа ја известив и Државната комисија за спречување на корупцијата. Значи, јас ниту сум имал намера да се кријам, ниту се кријам. Трето, јас веќе подолго време со таа фирма немам апсолутно ништо. Ниту некогаш сум остварувал било какви приходи од неа. Во оваа држава има институции на системот. Наместо ДПМН да држи безсмислени пресконференции, уште еднаш јавно ги повикувам сите сомневања што ги имаат да ги достават до надлежните институции на системот. Се друго е дневна политика за прикривање на корупцијските скандали на власт. Утре пак ќе го повторат истото, знам. Ама тоа ни малку нема да не спречи сите нас да продолжиме да ги откриваме уште многуте скриени станови и фирми кои што ги имаат функционерите на ДПМН. Јас такви немам. Веднаш реагирав до фирмата да исправи таа техничка грешка за која што може би тие ќе заработат тужба, затоа што апсолутно немам никаква врска веќе со таа фирма долго време. Значи се работи на тоа, инициирана е промената и веднаш ќе биде и тоа регулирано.